Штипските ловџии подготвени за отварање на главната ловна сезона. Празнично, на 11 октомври во среда ќе стартува отстрелот на сите видови дозволен дивеч. На сите седум терени со кои стопанисува Ловното здружение Ловец ќе се лови зајак, дива свиња, ребица и прелетен дивеч, како и штетниот дивеч, волк, лисица и куна. Од 11 октомври се отвара главната сезона за ловење на секаков дивеч што е дозволено со законот. А на кои терени ќе се лови оваа главна ловна сезона? Па на сите терени што се, значи, под концесија на Ловното здружение ЛЗ Ловец од Штип. Болкот и чакалите и годинава прават штети и покрај барањата на ловџиите во државата да се дозволи отстрелот на чакалот, тој оваа сезона нема да се лови. Ќе се организираат хајки само за отстрел на волкот, за кој државата дава парична награда. Имаме дојави веќе, имаме и поплаки, направија и штети волците, повеќе и чакалите. Ние ќе организираме хајки, благовремено ќе бидат ловците известени. За новата ловна сезона, штипските ловџии очекуваат дека ќе им биде успешна како и лани, со отстрелани 20 диви свињи, од кои три капиталци во реонот на Плачковица. Покрај редовното членство, кое брои околу 500 ловџии, оваа сезона на терените за лов во Штипско ќе ловат и гостите ловџии од Италија, Франција, Австрија, Грција и Шпанија.